Владата демантира, во јавноста пак се погласни се информациите. Ќе се градат ли кампови за мигранти тука во Скопско Бардовци? Власта тврди дека нема да се гради населба за бегалци. Во јавноста излего информации кои се расширија на социјалните мрежи заедно со документи за градба на кои стои дека Агенцијата за планирање на просторот започнала постапка за изработка на урбанистичко-планска документација за изградба на центар за бегалци. На социјалните мрежи согласи министерката за труд и социјала Мила Царовска. Наместо кам за бегалци, ќе се гради дом за бездомни лица во Визбегово. Ги повикувам граѓаните да не наседнуваат на лажните документи кои се споделуваат по социјалните мрежи. Вистината е следна. Во прифатниот центар во Визбегово ќе се гради населба за бездомните лица, кои до неодамна живееа под кале, а не камп за мигранти. Со сличен став и од Обштината Карпош, во чија територија влегува Бардовци. Од таму велат, ниту имаат намера, ниту пак планови за изградба на бегалски кампови. Целосно ги демантираме информациите кои се пласираа на социјалните мрежи дека ваков прифатен центар ќе се гради во Бардовци. Општина Карпош исклучиво обстојува на определбата за плански развој на локалната самоуправа, а прифатниот центар за странци не е дел од планот за развој на Бардовци или било кој друг дел од Карпош. Граѓаните да не потпаѓаат на лажни вести, порача од владата. Оттаму децидни дека нема да се градат бегалски кампови на македонска територија. Со слична порака пред неколку дена од Брисел излезе и премиерот Зоран Заев. Нема никакви разговори, никој не барал од Македонија бегалски камп. Уште еднаш само да напоменеме, ние ги следиме целосно политиките на Европската унија и на НАТО. Мигрантите и мигрантската криза беше една од главните теми на состанокот на врвот на Европската унија изминатите неколку дена во Брисел. Темата се актуализираше откако се почисти со информациите за можен нов бегалски бран од Блискиот Исток и Африка.